Одлуката на Централниот комитет на Левица, партијата самостојно да настапи на изборите, е спротивен со членот 26 од статутот на партијата, каде пишува дека партискиот пленум е надлежен да донесе одлука за учество или бойкот на изборите. Ова е дел од времената мерка која до судот ја поднеле дел од основачите на Левица Владимир Куновски и Перо Џаклиевски, кои сега бараат да се забрани учеството на партијата на изборите. Уставот на партијата е прекршен, зошто добар дел од тие луѓе кои што го свесно го прекршија, бараат да влезат во законодавниот дом. Значи, сепак имаме обврска кон гласачите и секако кон основачите на Левица. Настана двојно размислување по основот самостојно и да одиме во блокот, по широкиот блок опозицијски. Меѓутоа, тоа е една работа. Другата работа на статутарното носење на одлуките се крши со она што е, да кажам, најбитното во актите на Левица. Тоа е правдата, почитување на правото. Димитар Апасиев пак тврди дека се е законски. Персоналниот состав на пленумот и на Централниот комитет е ист. Затоа што, за разлика од Централниот комитет, во пленумот, кој што е бил надлежен наводно за тоа, влегуваат јавни именувани и избрани функционери. Левица во моментов нема такви. Дел од противниците на Апасиев на социјалните мрежи објавија и имејл пратен од него до членовите на партијата, во кој се вели дека на социјалните мрежи треба да се игнорираат оние кои ја критикуваат Левица и дека за нив по изборите треба да се спроведе јакобинско сценарио. Апасиев вели дека не е запознаен со содржината на овој имејл и најавува правна постапка. Јас ќе иницирам дисциплинска постапка согласно нашиот правилник, кој е јавно објавен на сајтот, правилник за дисциплинска одговорност на членовите поради саботажа. Предходно и Жарко Петрески, кој тврди дека е еден од основачите на Левица, до судот поднесе ист предлог за забрана за учество на Левица на изборите. Од партијата демантираа дека тој е основач, а Петрески достави документ заверен на нотар, каде се подпишал како еден од основачите. Од Левица пак велат дека веќе добиле решение од судот, дека ова барање отфрлено како неосновано.